Наместо на викенд дежурство, дел од докторите, медицинските сестри и другиот персонал од болниците ќе седат на избирачки кутии. И тие се дел од администрацијата од која се бираат членовите на избирачки одбори. Тама дознава дека дури и доктори од ковид центрите, но и други клиники на клиничкиот центар добиле решенија. Дел од нив дури и кога одбиле поради оправдани причини. Од страна на одборите им било интервенирано во болниците за да се појават на избирачките кутии. За синдикатот на клинички центар во Скопје неразбирливо како може во време на пандемија, кога на здравствените работници дури им беше забрането да користат и годишни одмори, и кога поради недостиг се распределуваат во ковид центри, сега да се трошат цел ден на избори. Поради дефицитарност на здравствени персонал како глобален проблем, кој исто така е присутен и кај нас, неприфатливо вклучувањето на работените од здравството, особено докторите и медицинските сестри во изборниот процес како членови на избирачки комисии и одбори. Ова особено е зачудувачки сега, во услови на пандемија, каде се соочуваме со огромен недостиг и истрошеност на медицинскиот персонал. Лично мислам дека докторите, кои се дел од парламентот, а сега и овие што се избрани како градоначалници, би требало добро на внимание на овој проблем и да се изборат за промена на ова нелогично законско решение. Според изборниот законник, членовите на избирачките одбори се бираат од вработените во јавната администрација, која се очинуваат вработените во образование, здравство, култура, наука и социјална заштита, и кои според закон вршат задачи од јавен интерес. Но и покрај тоа што во собранието седат еден куп доктори, никој пратеник до сега не предложил здравствените работници да бидат изземени. Се составува избирачкиот одбор од председател, четворица членови и нивни заменици, од кои председателот и неговиот заменик и 20 членови и нивни заменици се избираат по случаен избор од редот на јавната администрација. Тука се е вклучен секако и медицинскиот персонал. Така што со оглед дека се работи за случаен избор, а во базата на податоци која што ја добиваме од Министерството за информатичко општество и администрација, нормално се вклучени и овие лица и тие се дел од избирачките одбори. Ниту од Министерството за здравство за сега не побарале да се интервенира во законот. Избирачките одбори ги креира Државната изборна комисија по случаен избор од листа на вработени од Државна и јавна администрација, која до ДИК ја доставува Министерството за информатичко општество и администрација. Министерството за здравство не е вклучено во тој процес. Учеството на државната и јавна администрација во избирачките одбори е обврска, регулирано во изборниот законник во член 18 и нема измени во тој дел од законот за овој изборен циклус. Ова се втори избори кои се одржуваат во пандемија. Лани во летото, во речиси најголемиот пик на корона кризата, се одржуваа и парламентарни избори. Ниту тогаш, ниту сега никој нема точна бројка колку здравствени работници беа вклучени во одборите. И покри тоа што државните представници постојано повторуваа дека имаме недостиг токму од овој кадар.